свет, за добросостојба на светите Божји цркви и за соединување на сите на Господа, да се помолиме. Да се напише книга за светиот апостол Павле и за Македонија, тоа значи да се пишува и да се сведочи за две многу значајни нешта во светот и во човештвото. За една многу значајна личност од Библијата, тоа е апостол Павле, и за една многу значајна земја од Библијата, тоа е Македонија. И јас не верувам дека постои место во светот каде што луѓето не чуле за Библијата и каде што ја нема Библијата, а со тоа што Библијата е секаде присутна во светот, меѓу сите народи, држави, краеви и јазици, тоа значи дека на тој начин сите знаат за апостол Павле и за Македонија. Божја промисла било свети апостол Павле да дојде прво во Македонија, кога решил да го проповеда христијанството најпрво низ Азија, а потоа и кон Европа, и Бог него го довел прво во Македонија. Тоа се случило уште во 50-та или 51-та година по Христа. Тој се наоѓал во Мала Азија, во Троада, како што пишува во Библијата. Тоа е градот на она позната стара Троја. И таму, преку ноќта, Павле имал видение. Пред него застанал човек македонец и му рекол: премини во Македонија и помогни ни. Вака е запишано во Светото писмо, во Библијата. Тогаш, се вели понатаму во Библијата, ние разбравме дека Господ не повикал да го проповедаме Евангелието таму. И веднаш отидовме во Македонија. По дводневна пловидба, оттаму тие пристигнале во Македонија, најпрво во градот Неапол, тогаш така се именувал градот, сегашна Кавала. И потоа, не задржувајќи се тука, веднаш пристигнале во Филипи. Тој бил главен град на тогашниот дел на Македонија како провинција која била поделена на повеќе дела. На тој начин свети апостол Павле, стапнувајќи првпат на европскиот континент, дошол најпрво во Македонија, и нам тоа првенство ни е дадено од Бога. Затоа ќе речеме дека првенството од Бога, примено преку апостол Павле, да го имаме први Евангелието од устата и од рацете на еден Христов апостол, не може никој да ни го одземе, бидејќи тоа е запишано во Светото писмо, во Библијата. Некој народ или некоја земја да ја има во некоја книга од некого напишана е по човечка волја. Во некој роман, во некоја историја, во некои други записи, може човек да определи дали ќе го запише некој народ, некој настан, некоја земја или не. Но за да постои некој народ или некоја земја во Библијата, тоа веќе не е човечка волја, туку е Божја волја. И ние таму сме запишани со вистинското и полно наше име Македонија, македонец, кој го повикал апостолот, и македонски народ. Тоа е свето и неизбришливо. Тоа значи дека преку оваа книга, која говори за светиот апостол Павле и за Македонија,
се даваат вистинските библиски сведоштва како прилог кон сите други научни и археолошки и од секаков вид докази, аргументи, артефакти и така натаму за Македонија и за македонскиот народ, заборавајќи или најмалку спомнувајќи ја Библијата до сега. За прв пат кај нас, еве, се нудат и библијски аргументи и факти за постојањето на Македонија и на македонскиот народ, и тоа во времето непосредно по живењето на Господ Исус Христос како Богочовек на земјава. Тој 33-та година е распнат и погребан, па воскреснат и така натаму, а ова се случува само 17-18 години потоа. Апостолот Павле, човекот кој што се смета дека христијанството го распространил по целиот свет, тогашниот свет бил Азија и Европа, а тој ја поминал и Азија и Европа, ете кога преминал на овој континент, на ова стара позната култура, првпат дошол во Македонија, во градот Филип и во градот на Филип и Александар Македонски. Тој град токму заради тоа и се нарекува Филип и по името на Филип, татко му на Александар Македонски, кој што го возобновил градот и го направил една нова престолнина, многу слична на Рим, на тогашниот центар на светот. И за светиот апостол Павле можеме само да кажеме дека тој го распространил христијанството во Европа влегувајќи низ вратата на Македонија. И затоа често пати се слуша дека Македонија е врата на христијанството во Европа. Низ неја влегува христијанството преку апостол Павле во Македонија. За истакнување на специфичност која е нагласена во книгата, исто така дека човекот што се појавил во видението на апостол Павле бил човек македонец. Погрешно некои сакаат, дури и злонамерно можеби, да го представат именувајќи го како човек од Македонија. Тоа е многу различно. Навидум исто, но е различно. Таму точно посведочено е дека тоа е човек македонец. И во книгата се посочени на 7 јазици текстови кои говорат за овие места и стихови во Библијата каде што се спомнува Македонија, македонец, македонски народ, македонска црква. И тие се силно сведоштво дека она што е запишано во нашата македонска Библија или Библијата на македонски јазик, истото е запишано и во Библијата на германски јазик, истото е и во Библијата на грчки јазик, истото е запишано и во Библијата на англиски, на француски, на руски, законословенски и сите тие 7 јазици кои што јас најдов за потребно да ги набројам тука, набројувајќи ги сите места, а тие се вкупно 28 пати е спомната Македонија и македонците во Светото писмо на Новиот Завет, во Библијата на Новиот Завет, во 24 стихови 28 пати. Избројано тоа во споредба со спомнувањето на другите народи и земји, Македонија е на второ место или втора земја и народ после Израил и израилците кои се спомнуваат во Библијата. Значи, најмногу во Светото писмо, во Библијата се спомнати евреите и еврејскиот народ и Израил како нивна земја, а после нив е спомната најмногу Македонија и македонскиот народ. Овој податок е многу
значаен за, и за запомнување на секој македонец. Потоа е многу значајно да се нагласи и следниот факт дека апостолот Павле, кога бил повикан да премине во Македонија, тоа значело повик на македонецот кон Бога да му помогне. А тоа значи и повик на цела Европа Бог да дојде и да ѝ помогне на таа Европа. И ако некогаш од Македонија нашиот славен Александар Македонски тргна и го освои целиот свет и му понуди на светот како една земја, една татковина на сите луѓе, едно живење во, во заедница, тогаш исто ете во Македонија сега и од Македонија пак се распространува Евангелието низ цела Европа. Еден чуден спој на, на Божјата промисла за Македонија како центар на сите случувања во историјата на човештвото. И третпат Македонија, освен со Александар Македонски и со апостол Павле, била важна и значајна како земја и како народ за целиот свет, а тоа е во времето на свети Кирил и Методи, на свети Климент и Наум, кога од Охрид заблеснала целата христијанска култура, наука, јазик, писменост, описменувајќи ја скоро цела Европа преку тој, тој наш центар, Охридски универзитет, кој што значил и прв универзитет во Европа, дури пред оние универзитети кои се спомнуваат како први во Падова и Болонја и така натаму. Освен тоа, во книгата е нагласено дека на вистина човек македонец го повикал, маш македонец. Го повикал апостолот Павле, значи го повикал Христа и Евангелието, ама кога дошол апостолот со проповед со Евангелието во Македонија, прва жена го примила христијанство. И овде, во оваа книга, тоа е нагласено и оддадено признание на жената македонка како првенка, како хероина, како мајка која го роди христијанството понатаму или го размножи во Македонија и во Европа. Преку Лидија од Македонија се покажува колку е силна улогата на жената во христијанството, во христијанската црква, колку е високо ценето достоинството на жената во христијанството и како тоа започнува во Европа преку, преку жена, преку Лидија од Македонија, која постанува прва христијанка во Македонија и нејзината куќа останува првата црква, првиот храм во Македонија или првиот христијански храм во Европа, создаден и формиран од свети апостол Павле на овој континент. И не само Лидија, туку и другите кои тогаш го прифатиле христијанството во Македонија, постануваат првоапостол првоапостоли или првоапостолки, први проповедници на верата христијанска, на Евангелието во Македонија и во Европа, како што жените мироносици беа првите кои го соопштија воскресението на Христа. Кога Господ Исус Христос бил фатен во Ерусалим и поведен кон распнување на суд, оние 12-мина апостоли кои биле постојано со него, оние мажи, се разбегале и се заклучиле во сокриени во Ерусалим, а жените останале покрај Христа и под крстот дури, мајка му, Богородица и други со неа, и потоа првиот ишле на гробот и ним
први им било соопштена веста за воскресението Христово. Еве, повторно нивното првенство и во Македонија, преку Лидија и преку другите жени кои почнуваат да ја формираат црквата Христова во Македонија и во Европа. Ако сакате, дури и во изминатиот период, овде во Македонија, кој што го нарекувам јас честопати духовно посен период или во нашата измината полувековна духовна гладост и жедост, кога беше забрането црквувањето, одењето на молитва во црква, кога беше забрането принесување на обреди и исполнување на верата во животот, жените беа оние кои го очуваа тоа како богатство духовно и дома, и в црква. Мажите не одеа в црква, ама жените одеа. Дури и не знаеа мажите дека децата им ги крштеваат нивните стари баби, мајки, жени и така натаму. И тогаш се покажа жената како најцврст проповедник и столб на духовноста, столб на верата и на оние вечни вредности кај нас. Освен тоа, во книгата се говори за вредноста на светиот апостол Павле и почита што ја оддава тој како Христов апостол кон Македонија и кон македонците. Имено, апостолот Павле напишал 14 посланија кои се запишани како книги во Библијата. Негови 14 дела се во Библијата. Од вкупно 27 книги во Светото писмо на Новиот Завет, 14 се на апостолот Павле. По обемност тоа опфаќа една третина од Новиот Завет. Но нагласуваме во книгата дека од тие 14 посланија или од таа една третина од Библијата Свети апостол Павле ни посветил нам на македонците. Три посланија упатил до македонците. Едно до Филипјаните и две до Солуњаните. Прво и второ посланија до Солуњаните. А уште две пак други посланија ги пишувал во Македонија, а ги испратил до други. Значи, пет се директно поврзани со Македонија и со македонскиот народ. Тоа е на вистина голема чест и големо признание од апостол Павле. Тоа е многу голем и значителен удел на Македонија и македонците во Библијата. Ако ние сме со една третина од делата на апостол Павле застапени во Библијата, тогаш на вистина ние сме третина од Царството Божие. И уште за истакнување и тоа дека од сите 14 посланија што ги пишувал апостолот Павле, првото кое решил да го напише е тоа посланието до Солуњаните. Првото послание на светиот апостол до Солуњаните. Значи, прв пат кога апостолот Павле дошол во Европа, дошол кај македонците. Прв пат кога решил да пишува библиска книга по боговдахновение, се разбира, таа била упатена пак до македонците. Какви првенства Господ ни дал во Библијата. И за сето ова, јас се погрижив, работејќи со неколку години, барајќи ги сите овие вредности и проучувајќи ги преку силни аргументи на Библијата и науката, овдека се поставени во 22 поглавја во оваа книга, и на крајот од книгата се дадени и неколку карти кои исто така јасно сведочат за името на Македонија како земја во картографијата од првиот век по Христа. И за сите тие настани, места, библиски географии и случувања, посведочени преку
преку словото и запишаноста на картографијата. Освен тоа, има и табела една, хронолошка табела, која ја покажува целата хронологија на сите библијски настани поврзани со светиот апостол Павле и Македонија. Точно прикажано кога, што се случило, во која година, во кој период од годината, колку е познато дури и во некои настани и месецот од годината, и кој во тоа време управувал со световната власт. Значи, податоците се земени и од световната историја, и од власта на Римската империја, и од власта на Палестинската или Израилската империја и власт, буквално посведочено се она што значи историја од световен карактер и историја од верски карактер, поврзано со библиските настани, каде што се спомнуваат Македонија, македонците и македонските места. Светиот апостол Павле, кога дошол во Македонија, тој тргнал по патот Вија Игнација, познат пат, оној кој што го спојувал Рим со Цариград, и минел низ Македонија, преодјајќи преку Јадранското море во Драч, потоа минел низ Битола, па низ Охрид и низ Солун, оттука кон Босвор и кон Цариград. Токму по тој пат и апостолот Павле минел низ Македонија, и тој значи бил не само во Филипи, туку потоа дошол во Солун, оттука отишол во Берија, но сигурно дека поминал, бидејќи патот така го носел, и во Охрид, и во Битола, тогашна наречена како позната како Хераклеа или како Лихнидос Охрид, кои исто така се посведочени и со историски факти, и со археолошки факти, и со географските карти овде. И апостолот Павле не дошло само еднаш, тогаш, 50-та година или 51-та, туку се навратил уште 2-3 пати потоа во Македонија. И се вели дека тој ја поминал оваа територија, и нејќи и проповедајќи во Македонија, до Илирик, значи и до Јадранското море. Значи, точно, целиот простор од Македонија бил опфатен со неговата мисионерска дејност. Јас во книгата се занимавам само со библиските вистини. По вокација сум теолог и библист, и не ја толкувам дневнополитичката состојба. Ние преку нашите научни истражувања во Македонија, преку дури и врвот на научната истражувачка дејност во Македонија, од МАНУ почнувајќи, па до основните училишта, во нашиот период на истражување, образование и така натаму, многу работи ги запоставувавме. И се оттргнувавме од нашето, не го истакнувавме македонското. Малку зборувавме за Македонија и за македонците. Малку говоревме за вистините, а воопшто николку за библиските вистини. Ова е прв пат кога се говори дека и во времето на Господ Исус Христос, и во времето кога се ширило христијанството, овдека имало Македонија и македонци. Дури и ден денес, ако сакате, во науката имаме еден прескокнат период. Научниците имаат понешто пишувано за Александар Македонски и Филип. И потоа веднаш за Свети Кирил и Методи и Свети Климент. Арно, ама Александар живеел 4 века пред Христа, а Свети Кирил и Методи и Свети Климент се во 9 век по Христа. 13 века што се случуваше тука? Имаше Македонија.
имаше македонци. Па еве, во Библијата се спомнати. Еве во тој период дека токму тој вакуум овдека е исполнет со библиски сведоштва за Македонија. Ние мора да се навратиме на своите корени и библиски сведоштва и сите други и да сватиме дека тоа треба да го разгледуваме, да го усвојуваме прво ние внатре, значи како македонци, во нашата научна мисла, во нашата истражна, истражувачка дејност, а потоа да го пласираме и на другите. Ние живееме во овој простор, во ова место и Библијата и Бог најде за потребно од нас да не лоцира, да ни го даде по име ова место, да го нарече како што библиски, како што ние го нарекуваме Македонија, и нас да не именува како македонци. И ние, освен ова, за друго не треба да знаеме. И не треба поинаку да мислиме. Другите пак, како ќе се однесуваат и што ќе прифатат, тоа останува нивни проблем. Јас, навистина, не сакам да прифатам дека проблемот со Македонија и со македонците е некаков билатерален или трилатерален и така натаму. Апсолутно ние не влегуваме во ниједна латералност. Тоа е само туѓ проблем, нивни, никако наш. Апостол Павле е единствен и неспоредлив проповедник на христијанската порака. Се појавува во еден исклучителен временски период и одигрува едно одлучувачко действие во понатамошниот, кое дава одлучувачки тек во понатамошниот тек на христијанството. А тој е познат по своите посланија, кои всушност и го сочинуваат поголемиот дел од Светото писмо на Новиот Завет. И токму од таа причина да се пишува и да се говори за апостол Павле е голема одговорност, и тоа може да го стори само човек кој долги години работи и размислува над Павле, над неговите посланија и над неговото дело. Книгата «Апостол Павле и Македонија» на професор доктор Ратомир Гроздановски е еден обширен животопис на Павловото житие. За Павле, што знаеме, знаеме пред се од Новиот Завет. И дополнителни податоци и да сакаме не можеме да најдеме. Но авторот на ова дело успеал, можне успешно да долови Павловата мисла и Павловиот дух и се што е поврзано со Македонија и со македонците. Од гледано и прочитано на овој начин, можеме да видиме колку Македонија и македонците му значеле на апостолот Павле. На повеќе места во посланијата тој ќе рече: «Јас толку силно ве возљубив, ако можам, да за вас ќе дадам и својата душа». Со оваа книга, со ова дело, на некој начин, ние само го возвраќаме еден мал дел од долгот кој што ни го оставил во завештање апостолот Павле. Спаси.